Различната националност не е хендикеп, туку предност. Овде, во градинката, од мали нозе учиме за различни јазици, култури, традиции и религии. Различностите не обединуваат. Со овие зборови, Јованка Евтимова, раководител на клонот 4 од детската градинка Павлина Велјанова, им се обрати на присутните на програмата по повод Меѓународниот ден на Ромите, 8 април. 25-те деца вклучени во проектот Инклузија на децата Роми и големите групи од другите клонови на градинката прикажаа содржини на македонски и ромски јазик, пренесувајќи пораки за почит и соживот. Во одбележувањето на Денот на Ромите се вклучи и општина Кочани. Најмалите ја играат претставата што ја имаат спремано за денеска. А сакам само да кажам дека општина Кочани, градоначалникот на општина Кочани по овој повод подготви подароци за најмалите, кесенца со благи, слатки работи, кои што сега на крајот од приредбата ќе ги поделиме на најмалите, а утре исто такви пакетчиња ќе поделиме и на поголемите деца. Тука има и деца од ромска националност и деца од македонска националност. Сакаме на овој начин да им го честитаме 8 април, Денот на Ромите, со тоа што на ромчињата да им го честитаме празникот, а на нашите македонски деца исто така да добијат пакетчиња за да знаат дека нивното другарче ромче на 8 април има празник. Во рамки на одбележувањето на празникот, невладината организација Авена, која годинава е носител и организатор на активностите, беше приредена и ликовна изложба на тема „Јас и моето другарче ромче“. На изложбата се претставени цртежи на ученици од основните училишта, преку кои тие го изразуваат своето видување на меѓусебното дружење со децата од друга етничка припадност.